Е, сега треба да се разјаснат некои работи за вакцини и планирање на идна бременост, еве, и дали некои од вакцините предизвикува стерилитет, и повторно на истата и на истата тема се враќаме. Одговорот е краток и јасен, не. И толку. Е, сега, како и, на пример, во однос на планирање на бременост, како и секој воспалителен процес има одреден ризик во првиот триместар, на пример, од бременоста. При било која инфекција или вакцинирање, при тој воспалителен процес треба да се биде претпазлив и да се следи постојано. Но за планирање на идна бременост и во однос на стерилитет нема апсолутно никакви асоцијации на ниедна вакцина. И мислам дека тоа треба да им се разјасне на сите. Не знам од каде навистина доаѓаат овие дезинформации за стерилитет, за неплодност. Најверојатно доаѓаат од луѓе кои имаат премногу време, премногу време поминуваат на интернет и премногу време гледаат некорисни информации, најверојатно имаат некаква агенда. Да потенцирам дека апсолутно нема никаква поврзаност на вакцините со стерилитет и со неплодност.